во очите на ДУИ, секогаш кога е ВМРО, имаме проблем за Албанците во Македонија. Е, како ако е така, токму овој министер за внатрешни работи, кој што доаѓа од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, во последниве 5-6 месеци, еве да речеме, од кога е формирана владата, во најголем број на општини во Македонија, каде што никогаш до сега немало управни служби од Министерството за внатрешни работи, отвара управни служби, а при тоа во две третини од општините кај што ги имаме отворено, мнозинско население итекако се Албанци. Зошто токму го прави тоа? Ако е нивната теза точна. Па ние отворивме управни служби да може луѓето да си се фотографираат, да си извадат документи како што е пасош, лична карта, возачка дозвола во општина Липково, на барање на градоначалникот од ДУИ, општина Сарај, на барање на жителите од општина Сарај, општина Желино, на барање на градоначалникот од БЕСА, мислам дека беше таму. Да. Општина Јагуновце, на барање на жителите и на градоначалникот од општина Јагуновце. Само во овие четири општини каде што отворивме управни служби, преку 100.000 граѓани, што иселеници, што жители кои што живеат во рамки на општините, ќе може да си го остварат правото кое што ќе им покаже на граѓаните дека токму Министерството за внатрешни работи се грижи за граѓаните и е во нивен сервис. Зошто тоа не го правеле ДУИ? Еве, зошто нивниов партнер до вчерашен, претходниов министер од редовите на СДСМ, кој што 8 години и кусур беше министер за внатрешни работи, зошто не ги отвори тој овие управни служби? А барале. Еве, градоначалникот на Желино кажа дека 8 години барал од претходната власт да отвори управни служби.